Делчево ќе гради градска капела со средства од грантот во износ од над 5 милиони денари од кредитот од Светската банка со која општината се задолжи за изградба на детската градинка. Изградбата на градската капела е прв приоритет кој граѓаните на Делчево го одбраа на форумските сесии со кои учествуваа во креирање на буџетот за оваа 2016 година. Градската капела како прв приоритет, значи, е поднесена документација за урбанизација на просторот, обезбедени се неколку технички идејни решенија за имплементација на истата и обезбеден и буџет. И се надеваме дека по завршувањето на урбанизацијата многу брзо ќе почне имплементацијата и завршувањето на капелата. Од приоритетните проекти досега се реализирани 60 проценти. Беа изгласани, значи, проект, повеќе улици да се реконструираат, да се асфалтираат. Беше укажана потребата од замена на водоводна мрежа, беше исто така укажана потребата од изградба на атмосферска канализација, која што во Делчево до сега ја немаше. Од капиталните расходи кои што беа планирани во буџетот на општина Делчево за оваа година, реализирани се 10 милиони, околу 10 милиони, и тоа за изградба, нели, реконструкција на патишта, дел за водоводниот систем, додека од буџетот на донации исто така се реализирани околу 10 милиони. Меѓутоа, имајќи во предвид дека сѐ уште не е завршил третиот квартал, до крајот на годината се надеваме дека ќе имаме уште 10 или 20 милиони околу капиталните расходи. Форумската сесија денеска беше отчетна пред граѓаните. Навистина ми претставува задоволство што на некој начин, можам да кажам, се наоѓаме на крајот од еден релативно успешен буџетски форум во општина Делчево, каде што граѓаните низ изминатите пет сесии имаа можност активно да учествуваат во креирањето на општинскиот буџет. Делчевци процесот за креирање на буџетот го започнаа лани во септември, со што и првпат учествуваа во креирање на општинскиот буџет.